а за овие дејствија обвинетите се ослободуваат од обвинение согласно член 403 став 1 точка 3 од Законот за кривична постапка, бидејќи јавниот обвинител не докажа надвор од разумно сомневање дека обвинетите ги сториле делата за кои се обвинети, односно дека обвинетите Оливер Терковски и Адмир Шабани ги сториле кривично дело злоупотреба на службена положба и овластувања од член 353 став 5, во став 1, во член 45 од Кривичниот законик, опишани во алинеа 1 и 2 од диспозитивот. Обвинетите Ирена Киштерова и Авни Абдулаи ги сториле кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353 став 5, во став 1 од Кривичниот законик, опишано под алинеа 1 од диспозитивот, а обвинетиот Иво Владимиров ги сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353 став 5, во став 4, во став 1 од Кривичниот законик, опишан под точка 2 од диспозитивот на пресудата. Согласно член 106 став 1 од Законот за кривична постапка, трошоците на кривичната постапка паѓаат на товар на буџетот на Република Северна Македонија. Согласно член 114 став 3 од Законот за кривична постапка, Државно правобранителство на Република Северна Македонија за предјавено имотно-правно барање на надоместна штета спрема обвинетите Оливер Терковски, Адмир Шабани, Ирена Киштерова и Авни Абдулаи се упатуваат на граѓански спор.